Познатата латинска лиричност и посветеноста на љубовта и на убавината на грациозната еротична става како да се претопуваат во креациите на дизајнерите на Масерати. На грациозната, благородна и моќна става не можеа да им одолеат ни благородниците, ни познатите светски фаци: Грејс Кели, Мел Гибсон и Бритни Спирс. Во раните 50-ти години на минатиот век, A6 GTS, 2,0 литарски шесцилиндраш со елегантна каросерија, бил двосет кој пленел со елеганција. Направени се 50 модели, а некои ги обликувал Пининфарина. Има легендарна управливост во која уживал и Рој Салваторе, позната тркачка ѕвезда од тоа време. You know what? You're lovely. You know what? You're so lovely. And oh, what Масерати во 1955 година ја лансира помоќната верзија со ознака 300S. Помоќен шесцилиндарски мотор, фантастично управлив. Фанџо, Стенли Мос, Шелби, Салваторе обожавале да го возат. Му недостасувала брзина на правци. На Ле Ман Ягуар достигнал 280 километри на час, а Ферари 290, но 300S само 250 километри на час. Continental. But this feeling isn't purely mental. For heaven rest us. По излегувањето на Мерцедес од големиот циркус 1955 година, Фанџо и Мос барале нови тимови. Фанџо во 1956 возел за Ферари, а Мос за Масерати. Фанџо е шампион, Мос е втор. Наредната година Мос оди во британски тим, а Фанџо во Масерати, знаејќи дека F250 е најуправлив и најизбалансиран тркачки модел со напред поставен мотор што дотогаш е направен. My heart won't let my feet do things that they should do. You know what? You're lovely. You know what? You're so lovely. And oh, what Фанџо победува во Монако, а во Нирбургринг ја вози најдобрата трка во животот. Стартува со половина резервоар гориво за да го одмине Ферари. Стекнува предност со 28 секунди и оди во бокс на танкирање. On the floor. When you dance, you're charming and you're gentle. Especially when Но механичарите се бавни и тој се враќа со минута заостанување на трета позиција. Со легендарно возење ги минува конкурентите и победува. Масерати и Фанџо се шампиони, но компанијата оди под стечај. I am not asbestos, and that's why I won't dance. Why should I? I won't dance. How could I? I won't dance. Merci beaucoup. I know that music leads the way to romance. Сепак, 1957 година им носи титула и во класата на спортски автомобили. Моделот Типо 45, познат како 450S, бил доволно моќен да одговори на Ферари. Супер автомобил со осум цилиндри на 430 коњи, тубуларна шасија од F250, бил најбрзиот автомобил во своето време. That they want to do. You know what? You're lovely, ring-a-ding-ding. You're lovely, and oh, what you do to me. I'm like an Иако фирмата не може повеќе да се натпреварува, спортските модели од оваа марка сѐ уште се бараат и Масерати ги лансира моделите Type 60 и Type 61, познат како птичје гнездо, Birdcage. Гнездото имало мотор од 2,5 литри и 275 коњски сили. Постигнува победи на Нирбург 1000 во 1960 и 1961 година. But this feeling isn't purely mental. For heaven rest us, I am not Масерати автомобилите ги бележат најубавите страници од историјата на четири тркала. Од првиот модел Типо 26 преку F250 до денешните модели што со себе го носат наследството на марката. Масерати одсекогаш бил синоним за убав дизајн, брзина и функционалност. I won't dance.